Од вечерва започнува одбележувањето на Коледе, а утре ќе се подготвува Бадниковата вечера. Со тоа започнува одбележувањето на најголемиот христијански празник Божик, Христовото раѓање. Празникот на Христовото раѓање се започнува уште во самите почетоци на христијанството. Во самите почетоци на христијанството, тоа е во првите 3 века, празникот на раѓањето Христово се славел заедно со празникот Богојавление, тоест празникот Водици, што го славиме на 19 јануари. Тоа бил еден празник. Се славил раѓањето Христово, но и јавувањето на Светата Тројца, кога Христос се крштевал во реката Јордан. Но после, за времето на Свети Јован Златус, крајот 3-4 век, се изменува ова славење и на празникот на раѓањето Христово му се дава нова димензија. Зошто така се случило тоа? На 25 декември во Римската империја се славел еден празник на сонцето, на богот на сонцето. А тоа не било својствено за христијаните и они тој празник кој преименувале од празник на сонцето кон празник на раѓањето на нашето духовно сонце, тоа е сонцето на правата, Христос, нашиот Бог, тоа е Божик. Значи од 4 век веќе почнува како посебен празник и од тогаш до ден денес овој празник секој се слави на тој ден, на 25 по стариот и на 7 јануари по новиот календар. Со овој празник се офатени и повеќе обичаи, кои што на нас не се познати многу. Во нашата земја со овој празник се офатени повеќе обичаи. Има доста обичаи кои што се добри, полезни и со христијанска смисла. Има обичаи кои што за жал добиваат и негативна смисла. Еве на пример ќе кажеме за еден празник, за еден обичај кој што се слави на денот што се случува на денот Бадник. Тоа е претходниот ден пред раѓањето Христово. Тоа е кога малите деца одат од дом на дом и пеат божикни песни, тоест децата ги символизираат ангелите, бидејќи децата се со чиста душа и со чиста мисла, ги символизираат ангелите кои што беа видени од пастирите таа ноќ кога Христос се родил, и децата кога тропаат на вратата го објавуваат доаѓањето на нашиот Спасител Господ Исус Христос. Значи тоа е за Коледе. Да. Представуваат малите коледарчиња ангели. Да. Во има други православни земји кога децата од дома, од родителите, биваат научени да пеат точно за раѓањето Христово. Тука нема таа традиција, бидејќи ние самите родители не ги знаеме кои се тие песни и не ги поучуваме децата. И децата пеат некои песни кои што се останати уште во времето на паганизмот. Па затоа убаво е децата во другите следни години да ги преминуваат овие песни од пеење на пагански песни кон пеење на славење на раѓањето да Христово. Да го значуваат раѓањето Христово, да има смисла. Да. Да се има смисла. За Бадниковата вечера? Потоа, ова што го спомнам, Бадниковата вечера е еден друг позитивен обичај со христијанска смисла, затоа што, како што се вели за Божик, за Бадник дома да си, затоа што самата атмосфера, самиот настан што го објаснив за Христовото раѓање, таа една духовна ноќ представува една смирена ситуација каде што Бог доаѓа и со смиреност треба да го пречекаме Христовото раѓање. Па затоа се собираме сите дома, сите со своите фамилии и дома. Во секој дом се практикува Божик на Бадникова вечер, каде што ние христијаните во некои семејства и се прекршува Бадниково лепче, тоа се крчи паричка, но тоа е пренесено, Бадниковата паричка е тесно сврзана со празникот Стара Нова година или со денот на Свети Василиј. Но ова е префрлено и кај нас и на денот Божик. Значи тоа нема ништо, тоа е се во добра конотација, затоа што ние сите соберени, сите прекршуваме лепче, тој ден имаме запалено дома свеќа, запалуваме темјан и кажуваме молитва пред вечерата,
а со тоа и го означуваме дома во својот дом доаѓањето на Спасителот наш Господ Исус Христос. Паричката, еве, посебно и се радуваат на најмалите во кој ќе се падне, дали таа донесува некоја среќа? За паричката е останано како традиција од времето на Свети Василий и тој обичај е востановен од народот само како наставно спомен на едно чудо што се случило за времето на Свети Василий. Сега, дали донесува среќа, тој што ќе добие паричката, тоа е Божја работа, сигурно. Но сепак е убаво верување. Да, убаво верување, каде што луѓето се соединуваат, се дружат заедно, цела фамилија и дават вистински значај на самиот празник. Да, трпезата треба да биде посна. Трпезата секогаш е посна, бидејќи ние христијаните постиме пред Божик. Извесен период, а падник е пред Божик, вклучувајќи посна трпеза, затоа што бидејќи пред самиот ден Божик, сите се спремаме за света литургија, и каде што се причестуваме со светите тајни на Господ Исус Христос на овој голем ден. Па затоа и овој ден, претходно падник, пред вечеријата на раѓањето Христово, секојаш е посен ден.